Денешните вежби ќе ни бидат слични со претходните и денес ќе вежбаме за ди реципроке, прономен und verben или реципрочни заменки и глаголи во германскиот јазик. Овие вежби, како што напоменавме, се слични со рефлексивните. Вежбите на денешното видео се поврзани со предавањата за реципрочни заменки и глаголи кои можете да ги гледате како две видеа во предавањата за ниво B1. Ако сте нови на каналот, кликнете subscribe за следење на новите видеа. Сега можеме да започнеме. Реципрочните заменки и глаголи. Посебно глаголите знаеме дека се делат на ехте реципроке verben или вистински реципрочни глаголи, потоа unechte реципроке verben или невистински реципрочни глаголи или исто така наречени глаголи кои се користат и како реципрочни. И третите ни се реципроке verb вариантен или варианти на реципрочни глаголи. Во денешното видео ќе опфатиме и уште една форма, а тоа се реципроке прономен mit препозиционен. Реципрочни заменки со предлог. Можеме да започнеме со ди реципроке прономен und verben, реципрочни заменки и глаголи. Првиот дел за ова видео, како што кажавме пред малку, се ехте реципроке verben, вистински реципрочни глаголи. Wir streiten uns manchmal über Politik. Ние понекогаш се расправаме за политика. Meine Schwester und ihr Freund haben sich in Paris verlobt. Мојата сестра и нејзиното момче се имаја во Париз верено. Nach Jahren der Ehe begannen sie sich langsam auseinander zu leben. После години од бракот започнаа тие полека да се раздвојуваат. Die Kinder raufen sich oft das Spielzeug. Децата често се караат за играчката. Одиме со нови примери. Nach einem Missverständnis haben sich die Partner entzweilt. После недоразбирање партнерите се раздвоиле. Die Geschwister verstehen sich gut und teilen viele gemeinsame Interessen. Браќата и сестрите си се разбираат добро и делат многу заеднички интереси. Die Geschwister müssen einander über die Familienangelegenheiten besprechen. Браќата и сестрите мораат за семејните работи да си разговараат. Die Kinder balgen einander oft das Spielzeug im Kindergarten. Децата често се караат еден со друг за играчка во градинката. Nach langen Diskussionen haben sich die Freunde darauf geeinigt. После долги дискусии пријателите се имаат за тоа договорено. Wir haben einander intensiv über die Zukunft beraten. Ние си се имавме интензивно за иднината советувано. Die Geschwister haben sich über das Erbe verkracht. Браќата и сестрите се караат околу наследството. И уште една реченица. Die Gruppen von Demonstranten haben sich verbündet. Групите на демонстранти се имаа здружено. Тоа беше за вистински реципрочни глаголи. Сега ќе прочитаме примери од вежбите за невистински реципрочни глаголи.
Die Straßen treffen sich an der Kreuzung. Улиците се среќаваат на раскрсницата. Eltern sorgen sich ihre Kinder. Родителите се грижат за нивните деца. Wir fühlen uns gut nach dem Training. Ние си се чувствуваме добро после тренингот. Sie wundern sich über die unerwartete Nachricht. Тие се изненадени од неочекуваната вест. Die Kinder langweilen sich während der langen Autofahrt. Децата се досадуваат за време на долгото возење со автомобилот. Die Ärzte kümmern einander ihre Patienten rund. Докторите си се грижат за нивните пациенти. Одиме понатаму со уште еден пример. Die Katzen strecken sich nach dem Aufwaschen. Мачките си се истегнуваат после будењето. Ihr freut euch über den Gewinn. Вие си се радувате за победата. Die Leute treffen einander am Horizont. Луѓето се среќаваат еден со друг на хоризонтот. Забележувате ли дека сите реченици од денешното видео ни се во множина? Тоа е така бидејќи реципрочните глаголи и заменки се користат само во множина. Viele Leute fragen einander, was die Zukunft bringen wird. Многу луѓе се прашуваат што ќе донесе иднината. Die Freunde begrüßen sich herzlich, wenn sie sich treffen. Пријателите се поздравуваат срдечно кога ќе се сретнат. In unserer Familie achten wir uns gegenseitig. Во нашата фамилија си се почитуваме ние меѓусебно. Трет дел за овие вежби ни се реципроке verb вариантен или варианти на реципрочни глаголи. Nach ihrem Streit haben sich die Freunde wieder vertragen. По нивната расправија пријателите се имаат повторно сложено. Втор пример, die Freunde haben einander über ihre Missverständnisse ausgesprochen. Пријателите се имале меѓусебно за нивните недоразбирања изјаснето. Nach einer offenen Aussprache haben sich die Kollegen über ihre Arbeitsweise ausgesprochen. После отворена дискусија, колегите се имаа за нивните работни методи изјаснето. Wir reden einander ab, dass wir uns morgen 10 Uhr treffen. Ние се договараме да ние утре во 10 часот се сретнеме. Die beiden Teams vereinigen sich, gemeinsam an dem Projekt zu arbeiten. Двата тимови се обединуваат за заедно на проектот да работат. Ihr entzweit euch wegen eines Missverständnisses. Вие раскинувате поради недоразбирање. Четвртиот и последен дел за ова видео со вежби ни е поврзан со реципроке прономен мит препозиционен или реципрочни заменки со предлози.
Да прочитаме некои примери. Die Kinder kümmern sich einander, wenn sie draußen spielen. Децата се грижат едно за друго кога надвор играат. Die Mitglieder des Teams helfen einander, das Ziel zu erreichen. Членовите на тимовите си помагаат еден за друг за целта да ја постигнат. Nach dem Streit sprachen sie nicht mehr miteinander. По расправијата тие не разговараат повеќе еден со друг. Die Schülerinnen lächelten sich aufeinander. Ученичките се смееја една по друга. Die Nachbarn sprachen miteinander über die geplante Nachbarschaftsfeier. Соседите разговарале еден со друг за планираната малска забава. Die Schüler lernten voreinander in der Gruppenarbeit. Учениците учеле еден од друг во групна работа. Die Bücher standen nebeneinander im Regal. Книгите стоеле една покрај друга на полицата. Die beiden konnten nicht leben ohne einander. Двајцата не можеа да живеат еден без друг. Die Teams kämpfen gegeneinander den Titel. Тимовите се бореа еден против друг за титулата. Die Züge fuhren hintereinander auf den Gleisen. Возовите возеа еден за друг по шините. Тоа беше и за реципрочните заменки со предлог, а сега за крај ќе направиме вежба. Имаме 4 реченици во кои ќе биде потребно да дополните она што недостасува. Последната реченица ни е со реципрочна заменка со предлог, а другите се со реципрочни глаголи и заменки. Дали сте готови? Првата реченица: Wir vertrauen einander unsere Geheimnisse an. Ние си ги доверуваме еден на друг нашите тајни. Die Freunde trösten sich gegenseitig, als sie eine schwierige Zeit durchmachten. Пријателите се тешат меѓусебно кога поминале тешко време. Die beiden alten Freunde erinnerten sich gemeinsam an ihre Jugendjahre. Двајцата стари пријатели си се потсетија на заедничката младост. In der Schule lernen die Schülerinnen und Schüler miteinander. Во училиштето учат ученичките и учениците еден со друг. Се надеваме дека сега оваа граматика е појасна. Ако успеавме да ви помогнеме, кликнете лайк за да ни дадете поддршка. Од следните вежби продолжуваме со неколку видеа поврзани за падежот генитив. Не заборавајте да не следите на Инстаграм и на Фејсбук. Се гледаме во следното видео.